Денес од 4 утре со два натпревари ќе се одигра 14-тото коло на Првата кошаркарска лига. Гостивар на домашен терен ќе го пречека тимот на Тиквеш, каде се очекува неизвесен меч во кој домаќинот ќе бара враќање на победите, а пак гостинот Кавадарци ќе бара продолжување на победите. Дерби од горниот дел на табелата во Гевгели меѓу Кожув и ТФТ Скопје. Екипата на Кожув е во голема победничка серија со пет победи во низа, а тоа за ТФТ ќе биде јасен сигнал дека го очекува тешко гостување. 14-тото коло го носи и големото дерби меѓу МЗТ Скопје и Работнички. Двата лути ривали ќе се соочат меѓусебно на теренот на актуелниот шампион. Лидерот и бранител на трофејот ќе биде во мала предност поради домашниот терен. Феникс сака враќање на победите, а идеална шанса гледа против Енерџијата Вардар, кој е единствениот тим без триумф во тековната сезона, зашто пак Вардар ќе бара прва сезонска радост. Утре ќе се одигра два натпревари. Куманово, кој беше во долга серија со победи, загуби претходното коло и сега против Пелистер на домашен терен ќе бара враќање на победничките патеки. Шкупи е во лоша резултатска криза со пет порези на последните пет меча, па ќе биде тежок предизвикот против Чаир, кој ќе биде фаворит.